Актуелниот заменик министер за внатрешни работи Агим Нухио е посочен како сведок во обвинителниот акт. Тој е еден од последните сведоци во истрагата пред да биде поднесена кривичната пријава. Исказот го дал на 10 ноември 2017 година. На крвавиот четврток беше министер, но обвинителството го одбра како сведок, иако новинарите ги интересираше зошто како министер не била побарана одговорност и од него. И Нухиу имал постојано контакти. Им пренел во штабот дека Зијадин Села е тешко повреден, можеби мртов. Дознал дека некои групи од вооружени Албанци се собирали во Чаир, па дури и дека групи поранешни борци на УЧК се подготвувале за акција. И Нухиу имал постојано контакти. Дознал дека некои групи од вооружени Албанци се собирали во Чаир, па дури и дека групи поранешни борци на УЧК се подготвувале за акција.